Иста да се базира врз основа на непостапување во однос на собирањето на комуналниот отпад. Морам да напоменам дека најпрво имавме неколку апели, не само јас како општина, туку и останатите колеги мои од Скопје. Вие знаете практично дека целиот град тоне во смет, во отпад. Температурите надвор се над 40 степени. Контенери има околу градинките, има околу детските катчиња, насекаде практично на територијите на нашите општини, и по непостапување од страна на надлежните институции, односно на комуналната хигиена, но и на градот Скопје, и немост од нивна страна, односно никаква реакција после толку наши дописи, после толку наши реакции кои што се базираа првенствено на реакциите на граѓаните, бевме приморани да го преземеме овој чекор и се надеваме дека со ова конечно ќе се разбудат службите и дека ова голгота со која што се соочуваат граѓаните веќе подолг временски период конечно ќе заврши.